Како и секоја професија, така и новинарството бара доста одговорност и напорна работа. Новинарството е дисциплина на собирање, потврдување, прикажување и анализирање на податоци врзани со актуелни настани, трендови, жешки теми и луѓе. Како професија се појавува многу одамна, но загрижувачки е фактот што се намалува интересот и ангажираноста на младите новинари. Денеска во разговор со Киро Герасимов, долгогодишен новинар во пензија, дознавме повеќе за оваа професија. Во новинарството секој ден има нови предизвици, нови пријателства, нови доживувања, меѓутоа и многу неизвесности. Јас жалам што, гледајќи ги денешниве мои колеги, помлади колеги, сѐ се сведува на она кој кажал и дали ќе добијам ја некое официјално соопштение од некоја организација, некоја установа или политичка партија. Или не ми се допаѓа тоа што се користат новинските агенции не како информатори, туку копи-пејст. Во наше време, истражувачкото новинарство беше многу присутно. Јас денеска од позиција на постар новинар, еве, кој веќе сум во 70-та година од животот, желен сум на програмите на било која телевизија да видам една убава репортажа, една истражувачка репортажа. Репортажа која ќе ни го донесе обичниот човек на програмата во македонскиот етер и на македонското гледалиште. Искуствата и новите познанства се поем плус за секој новинар, кој што макотрпно се зафатил со професијава и се нашол во било каква неизвесна ситуација. Како новинар бев присутен на театарски претстави, на концерти, меѓутоа и на штрајкови, кои во 91-та година со осамостојувањето на Македонија беа присутни во овој дел на Македонија. Имам многу немили настани со штрајкот на земјоделците, оризопроизводителите во Кочани. Дури во еден случај, кога водостопанското претпријатие им ја запре водата на земјоделците, известував од терен, за да како невина екипата на Македонската телевизија ни биде уништен дел од нашето возило. Целиот разговор за новинарството како професија, искуствата, позитивните, но и немили случки, можете да ги проследите во денешното издание на емисијата Интерактив.